1, 2, 3, 4, 5. Proba, test, p.
Да, во 2013 година во Скопје постоеше еден ѕид. По старите, сигурно, паметат. А по младите, верувам, се сеќаваат на денот кога ѕидот на срамот падна. Бачи! Бачи! We don't need no education. We don't need no thought controls. No dark sarcasm in the classrooms. Oh.
Ljupčo Vasovski, kandidat za gradonačelnik opštine Kisela Voda. Овие луѓе се денес тука затоа што искрено од срце те поддржуваат и те почитуваат. Затоа што веруваат во тебе, затоа што ги полагаат своите надежи во тебе, цени го тоа и никогаш немој да го заборавиш. Вакво нешто со пари не се купува. Оваа борба мора да ја управаш. Ајде сите заедно да го направиме вистинското. Ајде сите заедно да направиме нешто со кое ќе се гордееме. Ајде сите заедно да победиме. Наша